Лили. Се преплашив. Обично телефонот не ми звони во 7 часот наутро. Обично јас им се јавувам на девојчињата за да им посакам добро утро. На линијата беше мојата постара керка. Липаше. Тато, Лили умре. Утрово ја најдов мртва во кафезот. Лили беше нејзиното зајче. Липање. Јас, долга пауза. Авра, душо, колку години ја имаме Лили? Не многу, тато, 5 или 6. Ох, Авра, толку живеат зајачињата. Повторно липање. Душо, од мигот од нашето раѓање, единствената сигурна работа е дека еден ден ќе умреме. Се почнува само за да заврши и се завршува за повторно да започне. 6 години од животот на Лили се најмногу 100 човечки години. Имаше мали зајачиња, живееше среќен живот, сакаше и беше сакана. Повеќето луѓе немаат убав живот како на Лили, душо. Тишина од другата страна. Сите ќе умреме еден ден, миличка. Лили живееше 100 човечки години. Колку долго имаш намера да живееш? 2-3 века? Се слушаше тивко кикотење од другата страна. Уште од рана возраст, децата мора да бидат свесни за фактите на животот. Нема потреба да им се ублажуваат работите. Ја зедов лопатата на татко ми, го зедов кафезот на Лили и ги зедов девојчињето од училиште. Еј, девојчиња, сакате заедно да ја закопаме Лили? Помладата беше воодушевена од идејата. Постарата малку се колебаше, но најпосле се согласи. Си скачивме на омилениот рид во близина на нашата куќа, од каде што во доцните попладниња се гледаше златното зајди сонце. Најдовме место кое што не беше толку тврдо и ископавме дупка. Ја извадив Лили од кафезот и ја завитка во хартија како малечка невеста. Ја зедов во раце за да ја положам во гробот, но мојата постара керка ми се спротистави. Ја зеде Лили како мајка која го зема детето в раце. Внимателно ја одвитка хартијата. Ја доближи до низиното малечко лице и ја бакна за последен пат. Потоа, нежно ја положи во гробот и во неа стави листови зелена салата, за да не огладни. Затвори ги очите, моја малечка Лили. Нежно изборуваше. До неа стави и 2 циклами и потоа го покривме гробот, кој го означувавме со 2 големи камења за да се сеќаваме каде почива нашето сакано зајче. Потоа отидовме на сладолед. Тоа е се дел од животот, девојчиња. Се е едно. Ние луѓето ги делиме работите на добри и лоши. Дождот и сонцето се едно. Животот и смртта. Љубовта и стравот. Морето и планината. Затишјето и бурата. По сонцето доаѓа дожд. По летото доаѓа зима. А по убавите времења доаѓаат лоши. Порано ги сакав само убавите работи. Сега ги сакам и двете, им реков, обидувајќи се да ја ублажам болката. Не очекував одговор, но мојата помлада керка ми го даде најдобриот. Значи, татичко, велиш дека го сакаш тоа што не го сакаш?